Со прва самостојна изложба 67-годишниот Хуснија Хамзиќ од Тетово го круниса неговото долгогодишно занимавање со сликарство. 23 сликарски дела на Хамзиќ се изложени во Уметничката галерија Тетовски амам. Хамзиќ е глувонем самоук сликар, а сликањето е неговата љубов од 7-годишна возраст. Подарени негови дела ги красат домовите на неговите пријатели и познаници. Со нескриена радост и возбуда тој пред присутните на отварањето на изложбата зборуваше за неговите почетоци во светот на уметноста. Значи, почнав да сликам на 7 години. Во училиште не идев, ги гледав децата од фамилијата, ги гледав децата од фамилијата што одеа во училиште како сликаја, и ја почнав исто како нив да цртам. На училиште почнав на 15-годишна возраст. Во Скопје се запишав во средно училиште за глувонеми. Продолжив да си цртам, си сликам дома, кога доаѓаат гости, им ги покажувам сликите, кого интересира, им поклонувам за свадба, за матурска, за уселување во нова куќа. Ова ми е сега прва самостална изложба и се надевам не и последна. Природата и сѐ што го опкружува се неисцрпна инспирација Хамзиќ да ја земе четката в раце и да се посвети на својата пасија. А најмногу сакам да сликам природа. Некогаш сам, некогаш гледа фотографии. Природа, на пример, природа. Куќи, стари улици, цвеќе. Да, го интересира, од интернет гледа слики и си ги црта. Хамзиќ е член на Здружението за глуви и наглуви лица од Тетово. Се надева дека неговата прва самостојна ликовна изложба нема да биде и последна и дека тетовци во иднина ќе уживаат во плодовите на неговите талентирани раце.